За дел од содржините, особено укажување има за содржините во учебникот по македонски јазик, мислам дека за четврто одделение има и понови посочувања за тоа дека има несоодветен третман кон родителите, кон мајката и така натаму. Дали ги следите тие забелешки, дали имате комуникација? Не знам дали сте вие одговорни, ама тие што се со авторите, со рецензентите? Да, јас добив информација дека авторката и рецензентите, дека заеднички ќе ги преразгледаат согласно реакциите на јавноста, иако тие во прв наврат посочуваат дека тоа се реални ситуации од животот кај некои семејства и дека треба децата да имаат увид и во, да речеме, такви ситуации, но мислам дека рецензентите, бирото и авторката заеднички ќе утврдат скоро што со тој текст да останува, не останува и така натаму. Значи, можни се корекции. Видете, зошто е значајно да ги следиме сите реакции? Заради тоа што е потребно да го слушнеме гласот на сите оние кои што имаат одреден став, иако тие беа одамна објавени, сепак сега дошле до, да речеме,